Е, ајде, здраво, дечки, и еве го официјално првото видео што ќе го закачиме на овој канал. Искрено, многу имам трема, не ни мислев дека ќе биде така, затоа што тие што ме познаваат, цел живот сум била по телевизииве. Не се, а накратко сакав само да ве поздравам и да ви објаснам што ќе се прави на овој YouTube канал и зошто го правам ова. Идејата е уште поодамна, ама сега во времево на карантинов и коронава и целата избезуменост, мислам дека многу добро ќе ви дојде, посебно на оние кои што гледате премногу вести, читате премногу негативни информации, а секогаш имате изговор дека немате време или дека ве болат очите за да прочитате некоја добра книга. Значи, на YouTube каналот ќе се читаат книги, ќе ги читам јас. Нема да одат лајв, од проста причина што сакам во било кое време да може да си паузирате, да можете да си се вратите нешто ако не сте слушнале и така натаму. Значи, поради цела оваа ситуација, аутфитот ни е 90% ваков, пиџами, по можност неиспеглани. Ќе гледам што поретко да се појавувам во видеата, за да можете да се сконцентрирате на книгата, значи на аудио моментот, а не на мене. И се надевам дека барем на еден човек ќе му го направам денот поубав, поквалитетен, и во тој случај ќе бидам пресреќна. Значи, идејата на мојот YouTube канал не е правење пари, туку квалитетна содржина. Затоа, што се однесува до тоа, сите критики и помош и сугестии, било што во таа насока, за квалитетен звук, за добра препорака, добра книга која што можам да ја прочитам, ќе ми бидат добре дојдени и ги очекувам од сите вас. Ве поздравувам и останете во добро здравје.